Со бавен и одмерен чекор, под ехото на тажните одзвонувања на камбаните од крушевските цркви, меѓу долгиот и густ шпалир од повеќеилјаден народ, малиот саркофаг од големиот човек, на своите раце, наизменично го пренесувале старите прекалени негови илинденски борци, Тоду Борјар, Крсте Гермов Шакир, Петруш Карев. Таква била атмосферата во Крушево точно на пладне на 1 август 1953 година, кога се пренесувале посмртните останки на претседателот на Крушевската република, Никола Карев. На свечен и достоинствен начин биле пречекани во Илинденско Крушево. Со борците на Карев го поставиле саркофагот на постамент во Долното училиште, денес Основното училиште во Крушево, каде времено и импровизиран се основал Историски музеј на Крушево. Посмртните останки стигнале ден пред прославата на 50 годишнината од Илинденското востание и Крушевската република. Денес при секоја посета на споменичниот комплекс Илинден на Гумење, посебно при секој влез во Македониумот, првиот поглед е на гробот на претседателот на републиката.